prijavi problem. Заедно да откриваме и да решаваме проблеми. Бидејќи ти си твојот град. Се што треба да направите е да ја отворите нашата веб страница www.tvm.mk. Та кликнете на прозорецот «Ти си твојот град» во делот «Пријави проблем, одговори го прашалникот». Потоа, одговорите на нашите прашања. Охрабри се, одговори на нашите анкети и прашалници. Нашиот тим ќе ги разгледа вашите пријави. Ќе се обидеме заедно да ги лоцираме, но и да ги решаваме проблемите со кои се соочувате. Пријави, одговори и вклучи се. Бидејќи нам, ни е важно вашето мислење. Ти си твојот град.